верификационната комисија составен да ни даде извештај околу присуството на членовите на конференцијата и дали има мнозинство за да почнеме со работа на нашата конференција. Значи, јас сум председател од досегашен на регионот на Преспа, исто и сум председател на партијата, се знаеме едно темелко. Заради празното место што останува на новата задача, затоа направиме ова водредна конференција. До мене се актуалниот подпредседател на регионалниот комитет на Преспа, Христо Христо, и Тодор Мале, секретарот на регионалниот комитет на партијата Македонска алијанца за европски интеграции. Врз основа на статусот на Македонска алијанца за европски интеграции, за работата на трета вонредна регионална конференција на Македонска алијанца за европски интеграции за районот Преспа се предлага следниот дневен ред. Ќе е деловник на третата вонредна регионална конференција, одлука за избор на работните тела веќе за третата вонредна конференција и одлука за верификација на мандатот на делот на гласање, за резултатот на гласањето. Ќе имаме извештај од досегашната работа од Христо Христо, подпредседателот на регионот, за досегашната работа на комитетот. Одлука за избор на председател и надзорен одбор на регионалниот комитет за периодот 2010-2013 година. Представување ќе има на кандидатот и на кандидатите што ќе се појават од по 10 минути. И одлука за прогласување на составот на управниот одбор ќе се прочитат и минати, се дефинирани по статус на партијата, председателите на местните комитети, подпредседателите и секретарот. Јас предлагам со кревање рака кој е за овој дневен ред или ако има некој пред тоа да каже да додајме или да трнеме од дневен ред. Ве молам со кревање рака кој е за. Дали има некој против? Нема. Некој да абстенира? Нема. Констатирам дека дневниот ред е усвоен и ја прогласувам конференцијата за отворена со работа третата водрена конференција на регионалниот комитет Преспа. Значи, одиме по ред, да поздравиме уште еднаш во име ваше, во име мое и на цело македонско население, не само во мала Преспа, туку пошироко, нашите гости, Ѓорѓ Атанасовски, Ѓорѓија, Славко Манговски, главен уредник на телевизија Сонце, и Горан, соработник на Ѓорѓ. Исто така, тука имаме представники од македонска нација, Весникот, представник новинарка Клаудија Лутовска. А на крај да го поздравиме, да поздравиме сите новинари, посебно дописнико на македонската радиотелевизија, господинот Сандре Темелковски, сега од гостите, ако има некој да ни каже, да ни упати порака, да не поздрави. Во иднина би требало да имаме уште многу повеќе успеси, а тие успеси ќе зависи сето од нас. Јас како Ѓорѓија Ѓорѓ Атанасовски, во секој еден момент на Македонската алијанса за европски делегации ќе ги помагам и за во координирање и финансиски, за да можеме во иднина менеджер да ги оние цели кои што ќе ги зацртаме да бидат менеджерски остварени. Раз разговарав со председателот Едмон Темелков и не е потребно да имаме една канцеларија во Тирана, и јас лично ќе финансирам таа канцеларија да ја земе што поврзо, значи да имаме таму една канцеларија која ќе отпатува некои делегати од овој регион или од другите региони во Тирана и да имаат место каде таму можат да престојат и да ги се видат со оние представници кои што би требало да бидат во Тирана. Нема тука само да престанеме или сакаме да работиме на поширок план за идната година кога што ќе има попис тука во Албанија,
и да ни биде сите задача, и не треба ние да се плачиме, да се страмиме кои сме. Ние сме една од најстарите нации во светот тука, во овој регион. Имаме толку големи лидери, Филип, Александар Македонски, и го носиме името од нив, и не смееме да застанеме тука, да кажеме дека сме единствени. Оние проблеми што сме ги имале, треба да ги надминеме како народ, гледајќи ги другите народи како почнува да соработува и да го створува нивните задачи и цели, а истото ние треба тоа да го направиме. И ги повикам сите, значи, во иднина да соработуваме, сите да се вклопиме во Македонската алијанса за подобра иднина, а со тоа кој ќе докажем дека имаме поголем број македонци во Албанија, ќе можеме да бараме поголеми права и по-добри услови за сите нас македонците. Благодарам. Верувам дека партијата со време се консолидира, дека ќе се постигне помирување и обединување, и на престојните локални избори не само општината Пустец, туку и општините во Голобардо и Нагора, партијата со свои кандидати ќе ги освои како стратегија за интеграција на македонците во албанското општество. Токму тука во ово место каде Македонска алијанса за европски интеграции и фрле првите чекори, посебно македонците во Албанија, од тука почна искрата за да се вклучуваат во политичкиот живот на Албанија, каде со нашето само вклучување докажавме дека ние постоиме и сме граѓани на Република Албанија, што почитуваме закони и све, и за возврат на тоа бараме поиќе права. За да ја оствариме нашите активности и како организација, и како заедница, и како партија, нам од секогаш не идеше пресред, ни помогваше од многу луѓе низ Македонија и по свето. Најголемата значајна помош и поддршка секогаш ја имаме од Ѓорѓе Атанасовски, затоа денес на ова конференција ние доделуваме плаката како една голема благодарност за придонесот што го дава за нашите активности, не само како партија, туку како општо, како македонци во Албанија. Јас лично ќе му предадам, и ми е чест и гордост, на Ѓорѓе Атанасовски да му предадам плакатата под мотото за македонската кауза во Македонија и македонците во Албанија. Ова плаката Ѓорѓе да држи за спомен за сите придонеси што имаш даено за македонците во Албанија. Уште еднаш благодарам во име на сите македонци во Албанија. Благодарам, уште еднаш ми се да благодарам за честа што имате и довербата. И ова доверба што имате дадено и понатаки ќе продолжи. И мојата соработка со вас стално ќе биде во добри односи. И во иднина мислам ќе се најдеме поново вака, каде ќе разговараме за нашите успехи што ќе ги постигнеме во иднина.